Ма зашто те нервира, бре? Да, тоа. Па мене ми е убаво. Па не и стои да збори, бе. Јас имав дечко од Куманово, му си го сакам, му си го сакам. Се заебавам. Дај на мене. Уф, колку сакам да излезам и да идам у Куманово. Дечко да му стави. Да виж како. Јас јадам мазник со. Или Марија на романтична вечера. У чај. Да, со јогурт и со тегани. Кој? You don't know how it hurts when you lose the one you wanted, 'cause you're taking her for granted, and everything you had got destroyed. И да ја прашува, Маро, шо е садомазо? Шо е садомазо, Зои? Сериозно, Са како да ја објаснам? Сериозно, не знаеш што е садомазо? Почна Вики да кажува, Александра кажа. Не, Александра уствари не беше. И само она, а, игротека? Чекај, Марија или Иле? Иле ја прашува Марија. Добро. Марија не знае што е тоа, ме прашува мене. Па чекај, штом Иле ја прашува, значи Иле не знае. Не, не ги разбираш некои работи. Иле ја прашува Марија што е садомазо. Да, дали Марија знае за тоа? Аха. Терминологија. Прашува. Да. Претходно јас зборев со Вики за тоа. Ти? Што? Садомазо се палиш на садомазо? Јас? Или Марио? Слава на очови. Јас да. Ти? Ти да? Да. Тоа е најјакото нешто до случај. Не знам, ја Не знам, кога имам сада мазо, не си вишла ни сада, а па не мазо. Ма нема, ти па знаеш дали сум видела ја или и не се вика си вишла. Само за твоја информација. Јас за мои пари како сакам можам да кажам. Не знам, на мене садомазо ми е окей, до одреден степен. У Fifty Shades of Grey мене ми е многу лошо представено. Значи, не е тепање, бре, луѓе, она крвишта или нешто такво, ама да има. Не зборам за степање, него мене ми е обезно, јас се сима као пака, пака, пака. Злоупотребување, понижување. Браво! Да, ја као некој феминист, тоа ми е одвратно. Ама не само мене да ме мава, ја да мавам. А после, после, чекам малку. Ја да мавам, брате. Па да, да, и Валери како што беше планирана за која песна, која требаше да се проба. Исто и они им ги одаро песните, ми рече ќе се вежба. Ле, ја мислам дека Мија ќе остане до крај. Да. Затоа што е единствена Алмер ќе остане. Алмер ќе остане. Да. Останатите ќе се редат, така, четворица, И Горан ќе остане пошто народно певец. Нема да остане. Горан не знам дали баш до финале, али ќе остане сигурно, мислам, до пред финале сигурно. Се дали ќе влезе во финале? Нема да влезе во финале. Сега правим шоу, погледнете што прават ти. Не знам што правим. Стана за 9, не знам. Така, бе. Или ќе дојде од дискотека некој фраер. Лепотице, ти си најубавото нешто вечерва што го гледам. Ја, исто, маме. Слушај ме са. Ти си нешто најубавото нешто што сум го видел во животот. Или што сум го видел овде од дискотека, така. Зависи, секој различно. Битно со лепотица почнувате или кукла. А, ако има нешто што најмногу мразам е кукла. Ја не знам и ден денес зашто Барбика е символ за убавина. Што не знам. Кога кажат убава као Барбика. Барбика е пластика. Барбика е многу грозна. Да. Идеме совршенство од, нели? Е, како не совршенство? Па не се тоа и Кен и Барби тоа као се направени, као да ме совршенство. И у реду е, и као Бред Пит и Анджелина Джоли. Као бренд, не дека е нешто стварно.